Добро вечер, почитувани. Петок, термин резервиран за емисијата Импромто, а денеска во неја ќе разговараме и поточно ќе зборуваме за безбедноста на храната. Мој ваш вечерашен гостин или првиот човек кој што може да ни ги објасни сите детали за самата контрола на она што се внесува како храна во Македонија, но и колку се контролира храната во Македонија. Тоа е директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Поповски. Добро вечер, добре дојдовте во регионалната ОДВА телевизија. Добро вечер и добре ве најдов. Најпрво да ви се заблагодарам што ја прифативте нашата понуда да гостувате во регионалната ОДВА телевизија. Чинам дека во вистинско време доаѓате некако пред почетокот на туристичката сезона. Ќе поразговараме малку и за контролата на храната кој што правите, верувам, дополнителни контроли кои што ги правите во пресредна туристичката сезона, но за тоа подоцна. Најпрво би сакала да започнеме со тоа што го работите, значи кога ќе се спомне Агенцијата за храна и ветеринарство, веднаш не асоцира на безбедноста на храната. Е, сега, кога зборуваме за безбедност, тоа значи дека постојано вршите контроли, на кој тип храна, кога се вршат и контроли, може да не воведите во самата тема и вашата работа. Така, Агенцијата за храна и ветеринарство опфаќа еден огромен дијапазон на активности, има и огромни ингеренции во делот на безбедноста на храната која спомнавте, но исто така и во делот на здравствената заштита на животните покрај храната, нели и ветеринарството, кое не се однесува само на безбедноста на храната од животинско потекло, него и на здравствениот статус на животните. Пред се, во делот на безбедноста на храната, кога разговараме на таа тема, се мисли на безбедност на храната од неживотинско и од животинско потекло. И во тој домен, ние како агенција мораме да ја контролираме целокупната храна која се произведува во Република Македонија, но и онаа храна која доаѓа од увоз, независно од која држава потекнува и независно дали се работи храна од неживотинско потекло или од животинско потекло. Во делот на контролите би сакал да истакнам дека ние како Агенција за храна и ветеринарство редовно вршиме контроли пред се на нашите производители на производителите во Република Македонија, дали се наши македонски компании или странски компании, контролите се концепираат врз основа на она што значи ризик, т.е. висина на ризик на одредена производен капацитет, т.е. дали произведуваат објектот од каква категорија и каков производ произведуваат. Од тоа се однесува на оние редовни контроли кои ние како Агенција за храна и ветеринарство ги извршуваме, но тука постојат и вонредни контроли за кои ќе разговараме малку подоцна во делот на нели сезоните кои престојат, дали се тоа летни сезони, празници или зимски сезони. Тоа се вонредни контроли, засилени контроли кои ние се фокусираме како агенција со цел во одреден момент да бидеме сигурни, граѓаните да се сигурни дека храната која ќе се послужува или која се произведува во тие периоди е на највисоко безбедносно ниво. И тука доаѓаат и контролите по однос на сомнеш. Доколку се сомневаме во нешто дека не е во ред, исто така се прават и тоа се спаѓа во делот на вонредните контроли и контроли во делот на преставките кои граѓаните ги поднесуваат до Агенцијата за храна и ветеринарство како преставка доколку се сомнева дека некој производ не е безбеден или не е квалитетен, описно ни се доставуваат за што се работи и ние веднаш мораме да постапиме во тој сегмент. Има ли вакви преставки? Многу се земаат ли право граѓаните да побараат од вас дополнително испитување на некоја храна? Ве наоѓаат ли често? Реагираат ли? Има реакции, да. Пред се би сакал да кажам дека преставките се однесуваат дали од граѓани или од компанији може да бидат. Тоа е секој граѓани, секој човек може да поднесе преставка доколку смета дека нешто не е во ред со одредена храна или во било кој домен и сегмент да реагира до Агенцијата за храна и ветеринарство. Нашите служби се оние кои треба да ја обработат преставката, што значи да се види на што се однесува и да се проследи соодветната инспекцијска служба и инспекцијско одделение за постапување. Во текот на постапката, инспекторите мора да излезат законски, да видат на терен за што се работи и нормално се констатира дали таа преставка било основана или неоснована. Има некој, да кажам, еве, од вкупниот број на добиени преставки,
негде околу половина и нешто по, околу половина се неосновани, бидејќи граѓаните од различни причини или недоволна информираност или само од што самите се сомневале, но не биле сигурни дали нешто е така или не е така со производот, дали е небезбеден или не е добро деклариран или не е добро спакуван, реагираат, но не секогаш се основани, тоа е некогаш, не секогаш се издржани тие представки. Доколку представката е издржана, тогаш се постапува со контролата и се нормално се постапува соодветно, се гледа во која аспект, колкав е, дали има прекршок, дали има недостатоци кај одреден оператор, дали има некогаш граѓаните знаат да се жалат на хигиената кај угостителите, некогаш значи има повеќе аспекти во тие представки што се офатени кај производите, најчесто и органолептички промени, боја, вкус, мирис, некои страни тела во самите производи, дали се работи за механички делови, дали се работи за инсекти и така натаму, значи она што може да го во моментот да го воочат и добро е да се воочи од страна на самите граѓани, бидејќи јас секогаш напоменувам, секој човек е инспектор за себе. Ние не можеме како институција да бидеме во секое место, во секое место, во секое време постојано, бидејќи ниту некогаш би можело тоа да се постигне и затоа и операторите како прво со храна се оние најодговорни, одговорноста е нивна за безбедноста на храната, но ние ги контролираме нив, а граѓаните треба да бидат она дополнителна контрола која ние не можеме во секој момент да видиме, а тие да не известат нас и да постапиме. Нормално, како што напоменав, тука има основани и неосновани. Доколку има основани, ние веднаш постапуваме, даваме корективни мерки, даваме платни налози, доколку прекршоците се поголеми. Така да сите представки од граѓаните ние ги обработуваме и доколку представките имаат потекло, од каде потекнуваат, кој ги доставил, има контакт, ние ги известуваме за исход на самите постапки, што се преземало, што е најдено, што е констатирано, а доколку има и оние кои се анонимни, тука не можеме да одговориме, бидејќи нема анонимна представката и нема на кого да одговориме. Но сепак е добро и за нас да видиме, иако е анонимна, ние мораме да постапиме и да видиме, да констатираме дали нештата се во согласност со она што е пишано или не се такви. Така, споменавте дека имате редовни, вонредни контроли, но и на сумнителни пратки, нели, кои што доаѓаат. Верувам дека ова претежно се однесува на она што се внесува во Македонија. Еве, таков случај имавме неодамна, пред не цел месец, нели, со месото од Бразил, кој што веднаш беше уништено. За како беше откриено? Значи, оваа пратка како беше откриена? Дали се сомневавте од самиот стар дека станува збор за сумнителна пратка, па мораше да се исконтролира или може би по представка и овој пат се работеше? На почетокот не ги напоменав и оние контроли, не ги објаснив контролите кои ги вршиме за увозните производи. При секоја пратка при увоз мора пред се редовно да се прегледа целокупната документација, дали соодветствува, дали е наведено на што е во пратката. Целокупната документација е предуслов за истата пратка да може да влезе. Понатаму се вршат, во зависност повторно од категоријата на производ, така и се поделени од неживотинско како пониско ризична храна и од животинско потекло кој е високо ризична храна. Имаме програми за контролирање на храната. Пред се, тука постојат мониторни програми и редовни контроли, но и имаме одредени решенија за одредени болести кои редовно ги контролираме на, граничните, за редовни контроли на одредени микробиолошки агенции, не на болести, на микробиолошки агенции, кај храната кои редовно ги контролираме. И во делот на сомнежот, исто така, инспекторите можат, доколку се сомневаат во одреден производ, имаат дополнителни сознанија за одредена пратка, за одреден производ во пратката, дека може да биде небезбедна по здравјето на луѓето, може да се стопира пратката, да се земат примероци и да се дадат на дополнителни испитувања. Што се однесува до случајот со месото од Бразил, ние по добивањето на информацијата дека во Бразил, со производителите на месо во Бразил и целокупната ситуација со, месната индустрија во Бразил, дека има одредени пропусти во нивното работење,
Веднаш добивме информации од пред се од медиумите, но како дополнително и релевантни информации од нашите амбасадори, т.е. од нашиот амбасадор кој се наоѓа во Бразил, господинот Ивица Боцевски, и од другите релевантни институции во Европската Унија, да ни се потврдат случувањата во Бразил и веднаш по добивањето на истото, ние, бидејќи уште не е потврдено што се случува во Бразил. Како што напоменавме и предходно, по сомнеш ја дигнавме, да кажам, контролата на едно многу повисоко ниво на границата за производите од месо од Бразил кои потекнуваат, бидејќи во извештаите кои ги добивме и од нашиот амбасадор кој ни ги препрати, се наведува дека има постапка во компаниите во Бразил, дека нешто се случува и до разрешување на таа развршница, ние мораме како институција да ги контролираме сите пратки, бидејќи се уште не е докажано дали тоа месо е небезбедно и колку е небезбедно во Бразил, но нашата одговорност е да го контролираме на самите гранични премини и доколку е потребно да се направи и забрана за увоз, како што беше и во случајот со една пратка, за која беше констатирано од прегледот на документацијата дека истата пратка потекнува од објект кој не е одобрен во Европската Унија, од објект во Бразил кој се наоѓа, но не е на листата на одобрени објекти во Европската Унија, а ние како Република Македонија следиме листата на одобрени објекти во Европската Унија, бидејќи не можеме да извршиме инспекцијска контрола во Бразил и да ги одобриме нивните објекти, ја следиме нивната листа и веднаш се даде налог тоа месо да не се пушти во промет во Република Македонија. Како што спомнав и во контролите кои ги извршуваме, ние покрај целокупната документација вршиме и лабораториски анализи на квалитет и на безбедност на самите производи. Овие два аспекти, на бразилското месо во конкретниот случај поради сомнежот кој постои, но исто така и на граничните премини се вршат и на другите, од другите држави, дали се работи од државите од Европската Унија или од трети земји, се вршат контроли на самите производи. Не се врши на сите производи, но доколку се сомневаме или по мониторинг програма, се земат примероци и се дават на испитување. Директоре, често знаеме дека граѓаните коментираат тоа типо дека местото е многу пати замрзнувано, подмрзнувано. Значи самиот транспорт се контролира ли тоа? Да, транспортот се контролира. Секогаш инспекторите имаат право да ги погледат и записите за температурата во самите транспортни средства. До сега не било констатирано дека имало проблеми, бидејќи и увозниците не сакаат самите да си направат проблем, знаејќи дека утре може тоа месо да не биде примено и да се уништи, што би имали и економски штети. Сепак се внимаваат и самите увозници. Но никогаш не е исклучено да има намерни или ненамерни грешки во тој дел, затоа сме ние како институција да ги контролираме и да докажеме дали тоа месо е замрзнато, одмрзнато и така натаму. Но во текот на транспортот најчесто запазен е ладниот ланец на температурниот режим. Има Европска агенција за безбедност на храна. Дали и како соработуваме, дали има некои стандарди кои што ги применуваме од оваа Европска агенција, на кој начин? Дали ние како земја сме дел од оваа агенција? Постои Европска агенција за безбедност на храна или скратено ЕФСА. Ние сме, бидејќи не сме членки на Европската Унија, се уште сме обзервери или наблюдувачи на истата и присуствуваме на сите нивни настани, тоест на сите нивни главни состаноци кои се одржуваат во Европската Унија. Пред се се работи за годишно за 4 главни состаноци, кои два се одржуваат во земјата која е председавач на Европската Унија, а два се одржуваат во седиштето на ЕФСА, која се наоѓа во Парма, во Италија. Тука ние како земја наблюдувач можеме да дискутираме на сите теми кои се обработуваат, но не можеме да учествуваме во нивните проекти, бидејќи тие се наменети само за земјите членки. Но она што е добро и што е значено за нас е
да ги следиме случувањата и настаните кои се одвиваат во Европската Унија, да го пратиме чекорот во оние делови што се случува таму во делот на што е актуелно во безбедноста на храната, кои се кризите со безбедност на храна, каде се фокусира Европската Унија во делот на контролите или во делот на она што е битно, бидејќи тука се работи повеќе и за анализа на ризик на самите производи, значи каде се фокусира, што е битно за нив. Сите земји членки имаат различни потреби во тој дел, бидејќи оние земји кои се блиску до море имаат потреба од контрола поголема на оние проблеми врзани со плодовите од морето, со риби и други морски плодови. Оние што се во централниот дел на Европа имаат сосема подруги потреби во делот на безбедноста и безбедностите аспекти. Така да сите ги концепираат своите начини каде треба да се движи во делот и да се направат оние ризични групи и фактори кои би имале најголемо влијание врз влијанието на луѓето, се прават различни анализи и понатаму се донесува заклучоци како и што треба да се постапува. Тоа е една врвна агенција и секогаш е во развој, таа се уште се развива. На секој состанок се има различни теми на кои се обработуваат и една од темите е нормално идење напред со самата агенција. Тука би сакал да напоменам дека ние склучивме договор со Европската агенција за безбедност на храна за проект за кој ни беа доделени околу 100.000 евра, ние како агенција за храна и ветеринарство заедно со Институтот за јавно здравје во делот за прехранбените навики кај младите категории деца од 1 до 9 години. Тоа е еден убав проект каде што ќе треба да се направи убав скрининг за прехранбените навики на овие категории на деца од 1 до 3 години, од 3 до 9 години. Со тоа што би знаеле ние, нашите деца, бидејќи сепак и она добро е познато, навиките се учат уште од мали и треба да знаеме нашите деца какви навики имаат. Веќе во многу европски и многу развиени земји гојазноста е проблем кај младите категории, се ова и понатаму во животот веќе ги следи и многу тешко се отстранува тој проблем и имаат понатаму и здравствени проблеми, што не само самите себе се оптеретуваат, и оптеретуваат околината, но и здравствениот систем. Затоа е битно ние да знаеме нашите најмлади категории како се исхрануваат, за да можеме понатаму да направиме најдобра исхрана, да знаеме пред се кои се нивните навики и да знаеме во која насока треба да се движи исхраната на нашите најмлади категории, пред се за да имаме здрава иднина која ќе понатаму нема да ги има истите проблеми или не би отишла во проблемите кои ги имаат некои други држави. Започнате ли со овој проект? Веќе започнуваме. Нашите служби и следната недела треба да одат во Парма на првичниот состанок и веќе оваа година се започнува активно се работи на тој проект. Значи, во текот на оваа година ќе информираме повеќе за овој проект. И сега, нешто што е посебно интересно, би рекла за овој регион, каде што зрачи регионалната одба телевизија, тоа е туристичката сезона, и оние редовни вонредни контроли кои што ги вршите на храната, која што се пласира не само во гостителските објекти, или многу често проблемите настануваат и сладоледите, онаму каде што се пласираат, лебот посебно интересен за дискутирање, начинот на транспорт на самиот леб, каде се продава и на кој начин се продава. Значи, какви контроли се вршат, дали ќе има вонредни контроли за пред стартот на туристичката сезона, но и во тек на туристичката сезона? Секогаш ние како агенција во било кој период имаме планирани вонредни контроли, бидејќи редовните ги офаќаат сите угостителски објекти и сите производни капацитети, но кога доаѓа до одреден период каде што има поголема конзумација или поголема посета од туристи или поголема посета на луѓе во одреден период и во одредено место, ние мораме да бидеме сигурни дека истите угостителски објекти или производни капацитети можат да ги исполнат барањата и очекувањата на самите луѓе. Еве да спомнеме туристичката сезона во овој регион. Тука би сакал да кажам дека вонредни инспекцијски контроли секоја година се прават, така и оваа година.
бидејќи знаеме дека ако капацитетот и можноста на еден угостителски објект е наменета за 100 лица, да речеме фигуративно, а во текот на одредена период, значи одредена туристичка сезона, дали се работи за летни одмори или се работи за зимски одмори или новогодишни, капацитетот некогаш се зголема два пати или три пати и не секогаш имаат можност угостителските објекти да ги запазат основните безбедносни критериуми, т.е. добри хигиенски пракси и добри производни пракси. Затоа сме ние како агенција да ги извршиме овие вонредни контроли, да видиме дали може, дали се спремни да дадеме корекции и насоки на самите угостители. Пред се нашата дејност не е само да вршиме контрола и да казнуваме, него да ги спремиме и да ги подобриме и да помогнеме превентивно за да можат да ги обслужат луѓето, гостите, за да можат и гостите да бидат во угостителските објекти, да бидат сигурни во она што го конзумираат. Кога напоменавте исто така во делот на лебот или транспортните средства, ете би сакал да укажам на еден момент каде што по преставка сликано возило, како се пренесува леб до одредени мини маркети, која беше упатена лично до мене, видов дека возилото не ги исполнува условите хигиенски и веднаш ние пуштивме контрола да се детектира од каде потекнува тоа возило, кој го дистрибуира лебот во тој случај, така да веднаш ги најдовме, да кажам, оние лица кои го дистрибуира лебот со несоодветен превозно средство. Не секогаш се виновни самите тие, но треба да бидат свесни, бидејќи треба да има одредени стандарди. Знаеме дека не секогаш имаат можност да имаат соодветни превозни средства, но кога се работи за безбедноста на храната и здравјето на луѓето, тука не смее да се има исклучоци и затоа ние веднаш постапуваме. Тоа беше еден чист и убав пример каде со слика беше сликано возилото каде се пренесува лебот и веднаш ние не е прв случај да сме така информирани и ниту па лично јас да ми е прв случај да ми информира некој дека нешто не е соодветно направено. Исто така имало и случај каде има и нелегално производство на одредени прехранбени производи каде преку слика сме известени како агенција, тоа исто така видна преставка. Добиваме дополнителни информации, нормално, каде се наоѓа, во кој град е, во кој дел од градот и така натаму, и веднаш постапуваме со цел, нормално, да граѓаните бидат сигурни во производите кои ги купуваат од дали тие мини-маркети или од тие производители. Не можеме, како што напоменав, во секој момент да ги имаме сите информации, затоа овие информации од граѓаните се секогаш добре дојдени и ете ги охрабрувам повторно да не известува доколку мислат и доколку сметаат дека нешто не е соодветно, да не известат и ние веднаш ќе постапиме. Вела, добриот глас брзо се слуша, но и лошиот брзо се слуша. Сега, поготово во денешно време со социјалните мрежи, чинам дека во секунда се разменуваат овие информации. Колку социјалните мрежи можат да донесат некоја информација и колку граѓаните па можат и погрешно да протолкуваат или погрешно да пласираат нешто? Може би, ете, од штета на некој друг се прави ли и ова? А социјалните мрежи, како што и самите кажавте, можат многу да помогнат, но можат и не нас да ни одмогнат, него да створат забуна кај самите граѓани. Има такви многу случаи, каде што некогаш се и намерно направени да се наштети на некого, но некогаш и се од незнаење. Имаше случаи каде што и јас на социјалните мрежи понекогаш кога имам време да погледнам што се случува и како се случува. Гледам од нив по многу моменти и самиот сум давал насока да се извршат контроли бидејќи ќе видам нешто што мислам помага, и сметам дека помагаат, но има некои што доведуваат населението во граѓаните во заблуда бидејќи се гледа дали се работи од слика или дали се работи од некое видео дека работите кои се представени така во вистина не може да бидат, него дека е тоа нешто наместено и е насочено кон некого да се наштети. Значи, тука има различни работи. Пред се имаме многу компании, имаме многу фирми кои сакаат конкурентски да делуваат или да створат намерно забуна или паника кај луѓето во одреден временски период. Имало случаи такви. Јас ги следам тие работи колку што доколку нормално оние не се толку актуелни, некогаш и не можам да ги забележам, но има некои поактуелни работи што нормално ќе ги увидам и самиот и доколку
доколку има потреба, ние не треба да реагираме во секој случај, бидејќи сепак тоа се некои социјални мрежи и доколку ние имаме информација дека истото не е вистинито, ние ако сме сигурни дека не постои основен предуслов за да се постапува против нешто што е на социјалните мрежи, тогаш немаме ни основ ние да реагираме на секоја изјава, објава во самите социјални мрежи. Така, посебно за нас новинарите велат секоја информација проверете од три извори. Може би и ова правило треба да се практикува за да не се наштети на другиот. Но, еве кога веќе ги споменавме и социјалните мрежи, нели се спомнуваат на некој начин граѓаните, значи дали и колку се спроведуваат некои активности за едукација на граѓаните, затоа ете и самиот начин какво месо или ете месото го зедовме храната, каква храна конзумираат, на кој начин да препознаат и како да реагираат. Пред се граѓаните, свесноста кај граѓаните во делот на безбедноста и квалитетот на храната станува се поголема, особено еве кај младите генерации, бидејќи истите имаат голема достапност на информации за храната и се интересира за собственото здравје. Веќе знаеме дека младите и сакаат и да спортуваат. Се овозможија многу услови за спортување на младите и тука и свесноста паралелно со тоа и се зголемува за во делот на безбедноста и квалитетот на храната. Ние како Агенција за храна и ветеринарство секогаш излегуваме во пресрет на сите оние за во делот на информирање на самите граѓани, бидејќи пред се не само безбедноста, но и квалитетот на храната е она која ги засега граѓаните, но и нас како агенција. Тука би сакал да кажам дека сме имале многу обуки и за самите производители на храна за да ги подигнеме нивните критериуми, нивните стандарди, значи имавме обуки за HACCP системот, сега имаме убави едукативни настани кои се однесуваат на чувањето на домашни миленичиња, што е многу убав настан кој се одвива во школски во училиштата каде што најмладите категории на деца треба да се запознаат што значи да се чува едно милениче, како треба да се чува едно милениче. Многу е позитивно прифатен тој настан и бидејќи имаме еден дресер кој доаѓа со куче и објаснува како треба да се постапува со кучето. Тоа се едни едукативни работилници кои ги работиме. Имаме и доста изработено до сега и флаери, доста едукативни материјали во делот на означувањето на храната, безбедноста на храната, нутритивните вредности за храната. Сето она во изминатиот период тоа доста беше добро сработено и дистрибуирано кај граѓаните. На секој настан кој го имавме како агенција беше и доставувано, тоа има можност граѓаните да земат и да се едуцираат во делот на она што на почетокот го кажавме, во делот на се она што ги интересира, дали се работи за нутритивниот аспект, дали се работи за составот, дали се работи за одредени други информации од храната и поврзани со храната, имаат можност да ги добијат од агенцијата. И ние секогаш и во иднина ќе настојуваме што е повеќе да бидеме поблиску до граѓаните. Еве тука би сакал да напоменам дека и со организацијата на потрошувачи имаме добра соработка и до сега мислиме дека соработката вродила со плод и се повеќе граѓани се информирани за храната. Едукацијата секако дека има многу значен на момент, така да, еве, како што веќе кажате, со вакви едукации граѓаните навремено ќе бидат информирани за се што треба да направат и овие кои што ги споменавте како проекти, можем да ги кажеме, кои што ги работите во моментов, се надеваме дека ќе вродат со плод за многу скоро време. Но, еве, на уште еден случај ќе ве навратам, кој што се случи токму во овој регион, значи некаде на крајот на јануари, чинам дека беше, случајот со птичиот грип кој што се појави во Струшко Моројшта, значи експресно реагиравте, ние бевме таму на самото место каде што и снимавме, во секој случај просторот беше според сите стандарди или обезбеден од кога веќе се откри дека има случај на птичи грип и живината беше веднаш уништена. Значи, не дозволивте да се прошири. Дали се уште се контролира овој потек таму и дали има опасност, дали треба да стравуваат жителите кои што имаат жители од овој регион од повторно појава или навраќање на овој птичи грип?
Тоа беше изолиран случај кој за среќа, можам да кажам, изолиран случај во Република Македонија. Јас и предходно ние како агенција следевме состојбата во регионот и во Европа. Состојбата беше алармантна оваа година, бидејќи и минатата на европскиот континент, бидејќи се појавиа многу премногу жаришта, не својствено за европскиот континент. До сега во Република Македонија, поради патот на движење на птиците пресилници, не сме имале појава на птичји грип во изминатите неколку години, но очекувавме дека ќе се појави, бидејќи во обкружувањето веќе беше сегде присутно. Се појави токму во село Мороишта, значи во овој регион, каде што ние веднаш реагиравме, бидејќи очекувавме, бевме спремни, предходно го повикавме Националниот совет за контрола на болести, едно тело кое јас како директор на Агенцијата за храна и ветеринарство сум председавач со тоа тело. И има представници од сите релевантни институции, значи министерства, агенции, институции, комори и така натаму, сите кои можат да допринесат во решавање на една опасна болест кај животните. Среќа не се работеше за зоноза, тоа е болест која се пренесува на луѓето, тоа е типот на вирусот од оптичиот грип не беше оној кој има влијание врз здравјето на луѓето, но како и да е, ние веднаш моравме да реагираме, бидејќи ова болест представува и опасност по самата живина, бидејќи брзо се пренесува и може да има големи економски штети. Затоа ние бевме спремни, веднаш реагиравме заедно со локалната самоуправа, заедно со припадниците на Министерството за внатрешни работи, со Центарот за управување со кризи, веднаш пристапивме, го изолиравме самото село, веднаш ги применувавме и оние мерки од европските легислативи за да се забрани и влегување и излегување на живина и производи од живина со цел спречување на трансфер на вирусот од ова село во другите села. За жал, моравме целокупната живина да ја уништиме и нештетно да отстраниме. Тоа е единствена мерка со која може да се спречи вирусот и која се применува и во целиот свет, за да можеме да бидеме сигурни дека нема да се пренесе на од друго животно и да направи други економски штети во Република Македонија. Се предпоставуваше дека вирусот е пренесен со дивите птици и дека така е влезен во селото и за наша среќа не се појави од тогаш наму други жаришта и овој регион сега е безбеден. Се надеваме дека нема да се појави други жаришта во Република Македонија. А и ситуацијата и на европскиот континент веќе се смирува, бидејќи таму има исто така многу жариште и многу економски штети. За среќа ќе повторам, само едно жариште беше локализирано, навремено изреагирано и професионално изработено од сите институции кои беа инволвирани во акцијата. Така. Еве, птичиот грип беше во овој регион, но јазлестата кожа па ќе направи многу повеќе проблеми во другите делови низ Македонија. За среќа немавме тука, но повторно брзо реагиравте, повторно се угинуваше на што требаше да се угини, значи тоа беше начинот за да се спаси. Но дали има вакцини и дали годинава ќе се реагира навремено, дали ќе се вакцинира? Во изминатиот период Република Македонија и регионот можам да кажам дека беа соочени со многу опасни болести, со справување со многу опасни болести. Пред се синиот јазик 2014-15, потоа јазлестата кожа и птичиот грип. Тоа се едни од најсериозните болести кои бараат најмногу ресурси за справување со нив. Ние за среќа ги дадовме максималните напори да се справиме и до сега успешно се справивме, што е и одговор и од самата Европска Унија, бидејќи нивните комисии дојдат тука, еволуира нашата работа и се сузбија болестите до тука. Вакцина и од минатите години имавме ние одредени резерви, кои ја користиме за ревакцинација оваа година. И во фаза сме на набавка, сега имаме распишано јавен оглас, тендер, за набавка на дополнителни количини за вакцини, за да се извакцинира повторно, т.е. ревакцинира повторно целокупната популација на добиток во Република Македонија. Се надеваме дека до крајот на овој месец или наредниот, во зависност од постапката како ќе течат, ќе имаме и ќе ги добиеме вакцините, ќе можеме да продолжиме. Ние веќе вакцинираме со оние вакцини кои ги имавме како залиха, но ќе продолжиме со другите вакцини кои ќе ги добиеме да ја извршиме целокупната вакцинација.
Така. Значи ова тема која што ја почнавме на вистина е премногу обширна. Јас можеби имам уште многу прашања, можеби во некоја следна прилика ќе подискутираме многу повеќе. Може ли на крај да ве запрашам така генерално квалитетна ли е храната која што јадеме тука кај нас? Значи ете кажавте и сами дека често ја контролирате, се внимава, верувам и од производителите, но каква храна конзумираме? Ние како Република Македонија знаеме и произведуваме и безбедна и квалитетна храна. Пред се тоа е признаено и од купците, домашната популација, но и знаеме дека многу компании извезуваат наши производи на многу големи пазари како што се Европска унија, Австралија, Канада, Америка и така натаму. Значи ние еве во Русија веќе. Така да, за да извеземе ние домашни производи, мораме да ги запазиме многу високите и стрикни критериуми кои ги бараат сите овие земји за да можеме да ги пласираме тие производи. И тоа е еден од доказите дека ние сме на едно... И идеме напред сите компании, не само големите, но и помалите компании, бидејќи мора да го пратат чекорот и да ги стигнат големите во сите стандарди и критериуми, дали се за безбедност или се за квалитет. Така. Директор, знам дека соработувате и со владениот, со невладениот сектор, значи буквално и сите они и сами кажавте кои што имаат потреба да ви се обратат, може да го направат тоа сепак, нели велат храната, ние сме тоа што јадеме, така да, еве, несмирувачки тон дадовте дека сепак храната во Македонија е доста квалитетна и безбедна, а посебно сме задоволни затоа што и споменавте дека во стартот на туристичката сезона, но и во текот на самата туристичка сезона ќе се контролира, посебно ќе се чешла Охридско-Струшкиот регион каде што имаме доста наплив на туристи, но и за нас се разбира. Мене ми останува да ви се заблагодарам што гостувавте во регионалната ОДБ телевизија, во некоја следна прилика многу повеќе за она што остана недокажано, сепак временски сме ограничени. И благодарам на вистина уште една што се одзвавте на поканата и што гостувавте во регионалната ОДБ. Ви благодарам и на вас, ми беше задоволство да учествувам во вашата емисија. Благодарам уште еднаш. Почитувани, денеска во импромту зборувавме за безбедноста на храната. Кажавме на што беше поинтересно за она што се однесува претежно на овој регион каде што зрачи регионалната ОДБ телевизија, но очекнавме повеќе моменти кои што се значени за храната и за самата безбедност на храната. Мене ми останува да ви се заблагодарам што останавте и вечерва со нас, што не следевте до самиот крај, се разбира, ви поканувам понатака да станете нова фреквенција. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.